продолжуваме со вториот час. Добро. Така. Еве, јас ќе застанам овде. Слободно. Што гледаме на оваа слика, дека? Па, има... нова слика... Ајде, Лука. Има четири дечиња кои што си играат со... Се дружат во својата соба. Така. Меѓутоа, што се случило? Не, снемало? Струја. Струја. Што мислите вие? Дека без струја можеме нешто да правиме? Па, тешко во денешно време. Тешко. А дали само струјата ни е основен извор на енергија? Па, мислам дека и ние си носиме природна енергија. Да, точно. Меѓутоа, покрај струјата, значи, нам ни е неопходна за секојдневниот живот, за да можеме да функционираме. Што мислите? Што, зашто овие дечиња? Што имаат овде? Па, светилки. Две светилки, батери и две жици. Да. Што може да направат овие? Да не некој знае? Па, може да ги поврзат, веројатно. Да ги поврзат, за да добиат што? За да засветне сијаличката, како викаме, кој ќе ни светне сијаличката, ќе ни дојде идеја. Така е. Ајде да видиме. Еве ги повторно. Сите компоненти за да добиеме едно што? Струјно коло. Меѓутоа, ова е со задача, каде што треба да се наместат точно сите овие делови од слагалицата, за да се... за да светне на крај која ни е целта. Да имаме светло. Имаме светло. Така. Еве ги ком. Еве како иде полека, се составува. О, полека, уште малку. Што му недостига? Да видиме. Уште. Што фали? Батерија. Батерија. И сијаличка. Еве, сега ќе ставим и батеријата. Јас ќе ја помнам. Ајде да видиме што е. Зошто? Ево. Ета батеријата и... И сијалицата. Зашто се изместио? Ево го. Аха, се врати назад. Ово е ново струјно коло. Не, тоа требаше да биде до крај. Зашто се измести? Добро. Струјното коло. Добро работи и сијалицата свети. И сијаличката. Да. Свети. Со помош на што свети? Ученици? Со помош на електрична енергија, на струја. А каде имаме струја? Со помош на батеријата? Со помош на батеријата. Значи, не мора да има секогаш да биде уклучено во струја, па за да може да светне сијалицата. Тука ни помогна и батеријата како извор на електрична енергија. Ева тука исто. Ајде да видиме, Лука. Ева, ова што го гледавме на презентацијата. Ова сте го правеле вие во училиште? Се сеќавате? Да, многу. Како го рековме? Струјно? Струјно коло. А ова извор, батеријата е извор на... Да, батеријата е извор. Што мислите сега вака? Ова е прекинувачот. Кога е вака отворен прекинувачот, ќе светне сијаличката или не? Не. Да пробаме, ајде. Ајде да пробаме. Да пробаме. Вака гледаме, не свети. Не свети. Мислиме дека е неисправна, така? Да. Ајде да видиме, да притиснаме. Еј, што за... Свети. Вау. Зашто свети? Затоа што протекува електрична енергија. Протекува електрична енергија каде? Еве, точно. Еве ги жиците, еве ги жиците. Може да ги покажеме и на камерата, да видат сите. Еве, драги другарчиња, да видите како протекува електричната енергија кога е во струјно коло. Еве и сијаличката како свети. Може да покажеме и како свети, како не свети. Еве како свети. Свети затоа што има тука контакт, прекинувачот е затворен, струјата тече. Пошто, еве сега, не свети, зашто? Бидејќи е прекинато струјата. Нема контакт. Така, нема струја. И ова е уште една задача сега за второ оделенците. Еве задача за вас, второ оделенци. Да, ова е внимателно. Со помош, сега мора да побараат помош од повозрастните, затоа што прво треба да ги набават сите овие елементи за да се направи струјното коло. И потоа, со помош на мама, тато или кој да е од повозрасен, може да си направат и да им биде ем забавно, ем интересно и да откријат како доаѓа изворот на светлина, односно, ова е, што мислите, природен или вештачки извор? Ова е
Виштачки. Виштачки, така, исто како што имавме природни звуци и виштачки, сега имаме природни... А кој ни е најголем природен извор на светлина? Сонцето. Така е, сонцето, највеќе сега му се радуваме, затоа што и не грее постојано, така? Така е. Меѓутоа, не може да не грее, нели, во текот и на ноќта, и затоа по домовите и во секаде ние мора да имаме и виштачки извори на, на светлина. Една од нив е електричната енергија која што е направена и се виштачките извори доаѓаат од рацете на човекот. Така, значи, тој е тој што ги измислил. Јас имам едно прашање. Отприлика колку време е потребно за да се направи? Да се направи ова? Па може би една половина час ќе треба, сигурно. Ќе треба да, половина час за да се направи едно вакво струйно коло. Е сега. Може да го оставиме тоа. Да, ова е супер интересна задача која што верувам дека задача, значи, за да... многу од нашите гледачи ќе може да се ја направат дома. Така, така, Елина. Е сега. Рековме дека батеријата извор, нели? Да. Енергија. Ова ние сите знаеме што не? Ова е апаратче за мерење притисок, така? Да. Може вака? Мојата баба често мери притисок со овој апарат, со овој изум на човештвото. Добро. Е сега, на што работи? На батерии. На батерии. Чека вака треба. Така. Абрај да не сме доктори сега. Свртија рака. Немојте да ми најдете висок притисок. Не. Хајде да видиме што прави сега апаратот. Хајде да видиме. Работи? Уф, ме фаќа страх. Оуу, дрма! А те стига овде, така? Тивко, тивко, кога се мери притисок, баба ми мила кажа, но да не збори! Да не се збори! Тишина, ма не зборувај! Ке завршиме една добра работа, ке го измериме притисок на Лука. Пшшшт, со помош на апарат. Така, тишина? Така е. Много ти е мисля. Што е тоа што го слушаш? Пу? Уф, тоа е звук. Користам знаењето од предходниот час. Дали може да ми кажете колку притисок имам? Во моментов 145 со 86 и 90 од куцај. Возбуд. Сеја сакам јас да измерам. Ајде. Може? Може. Но да го дезинфицираме од страните. Може? Ајде, да. Мислиш дека е тоа паметно, Марија? Да. Се разбира, секогаш е паметно да се дезинфицираат сите работи. Посебно овој период. Така е. Еве, Марија, повели. Ајде, уф, Марија, се плашам да не ти покажа низок притисок. Не, обратно, обратно. Обратно? Да. Поред. Се извинувам. Не е проблем. Е, ајде. Така, за да може да се измери. Ајде. И сега тука. Ајде, стисни, тука, да. Еве го. Марија, пази, ќе почне дрма. Може да те однесе во вселената. Еве, тоа е. Ви, учителке, повеќе знаете, јас со старите апарати повеќе знам. Со старите. Почнате дрма? Да, па заврши веќе, па не си исплашив, Лука. О, Марија, па ти си многу силна. Да, храбра е Марија. Ама ова не боли? Не, не боли, не боли, малко е така. Само слушаш звук, така? Ајде, Лука, дојди вама се. Да видиме. 123 со... 80. И 85. Значи, Марија, ти имаш понизок притисок од мене. Јас сум победник, јас сум победник. И сега, работи, знаеме, на батерија, меѓутоа, вака ни го измери притисокот и на Лука и на Марија. Што се случува ако сега, што мислите вие, батериите, ги ставиме вака? Нема да работи. А, зошто? Бидејќи ќе немаат контакт. Е, немаат контакт затоа што за да може да работи, треба батеријата, едната батерија нагоре со знакот плюс да го допира едниот железен крај, а другата батерија да биде обратно за да може да и еве работи сега апаратот. И видовте сега, деца? Да. Ете, и тоа уште нешто ново го откривме како правилно, значи треба да се стават не како сакаш батериите, него според определено правило. Плюсот
Нагоре, минусот. Надоле. Да, оди надолу. Така, ете, тоа е. Браво, ученици, браво. И уште нешто, ева, што работи. На. Оу. Што е ова? Ова е светилка. Светилка, тоа, така? Да. За што ја користиме ова светилка? Кога одиме во подрум, кога го мараме нешто, кога ќе снимаме електрична енергија во нашите домови. Да, така. И таа ни помага исто како, затоа што е вештачки извор на, на светлина. На светлина и таа ни помага да си ги најдеме потребните работи. Јас ова сум го гледал во некои филмови цртани, кога одат во некои темни затскриени места во Шанги. Кога Скуби-Ду кога одите текнува? Кога истражува, да. Е, така со светилката и таа ни помага. Меѓутоа, за да ни работи, што ни треба? Батери. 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 Пак, значи ни треба извор на... На батери. На батери. Да. Еве тие се внатре, да ги видиме. И што мислите, ако сега се сигурно правилно поставени, затоа светилката... Работи. Работи. Okay. Сакате да испробаме да видиме една, да свртиме? Сакаме. Ајде. Еве, една ќе ставиме обратно. И што мислите сега? Дека нема да работи. Нема да работи. Нема, затоа што... Рекинате... Нема контакт. Ете, нема. Може да покажаме кон камерите да видат сите дечиња? Нема. Така? Така е. Да. Ете, тоа е дечиња. Значи... Јас мислам дека денеска, значи, на овие часови... Ако се прашувате зашто не ви работи далечинскиот управувач, веројатно затоа што батериите ви се поставени наопаку. Да. Пробајте уште еднаш и така. Да, меѓутоа и некогаш не е само да бидат поставени од наопаку, може и да не чинат, заодносно да бидат истрошени. А, да се истроши во да нив. Се истроши енергијата. И што правиме тогаш? Дали знаете? Тогаш одиме во продавници и си купуваме нови. Или пак ги полниме. Е, така, или ги полниме тие што се за повеќе полнење, да. Со помош на полнач за батери. Ете, тоа е. Одлично. Да. Браво. Одлично. Одлично. Браво. Ова јас баш вчера ги минував батериите кај мене на светилките кои што имам дома. Исто така имам приметено, ко мала стално се прашував, зошто никогаш не можам, зошто понекогаш не ми работат? Сега си било до батериите. До батериите и до правилното поставување, така? Да, сега така. И тоа го научивме и го научивме струйното коло. Значи... Како може да си го направиме, еве го покажавме. Така. Ова е задачата, да? Значи за второ оделение, денес што имаат задолжение да си направат струйно коло и да си вежбаат правилно поставување на, на батери. Батерии во така. Апаратите. А дали знаете, значи, сакам да ја прашам. Ајде. Овие батерии кои што ги имаме на телефоните, да? На сите наши смартфони, да, сега... тие се батерии кои што се rechargeable, така? Да, значи тоа се полнат. Да, да. Тоа значи дека ама се... имаат и одреден век на користање, да, не значи, ли? Може и да, и да, да не се полнат, да, да се расипат, така? Да, да се расипат и потоа што треба да направиме? Па да си купиме нова. Да, меѓутоа со тие другите батерии да ги, да ги рециклираме. Ете, уште една важна така е. Порака. Другарчиња. Многу е важно да се рециклираат да сите батерии. Да се рециклираат, да, на одредени места. Батерии. Батерии. Немајте да ги рециклирате батериите. За батериите не. Антибактериски средства. Да. А за батериите? А за батериите? Рециклажа. Рециклажа и полнач. Ето тоа е. Така е. Тоа е, драги другарчиња. Дали имате некоја домашна задача да ни дадете и на нас и на нашите да. Гледачи? Да. Да ги поделивме домашните задачи. Со струйното коло. Да, и уште. Не мислев уште некоја, бидејќи имаме доста време, па можеме и по дома да си седиме, да си работиме. Дома, тука има на презентацијата еден работен лист, кој што може да го направат. Овде? Не. Овде? Не, не, не. Затвори го тоа. Ајде. Струйно коло. Е, ова, символите, отвори ги. Символите. Е, тоа. Тоа ќе биде домашна задача за вас и за... Добро. Само да го отворам. Е, тоа. Да. Ете го. Ете го. Еве го. Електричното коло и символите и со помош на овие символи, задачата ви е да си нацртате компоненти на струйно коло. Сега научивме што ни треба за да направиме струйно коло. Ајде изворна, да повториме. Ајде да повториме. Изворна електрична енергија ќе ни биде... Батерија. Батерија. Тоа е знакот. Тука значи се цртаме. Се цртаме. Батерија. Батерија. Да. Второ. Светилката. Тука се цртаме светилка. Жица. Меѓутоа ни требаат, нели? Нас видовме на тоа. Струйно коло дека ни требаат две
две жици, прекинувач, отворен тој кога не свети. Така, кога не протекува и затворен прекинувач и ќе го добиеме затворено, струйно. Така е. Коло, ето тоа ви е домашната задача и одлично. Значи имате и во работен лист и практично да се направите како изгледа струйното коло и да вежбате правилно поставување и на батерија на крај ако не работат рециклажа. Рециклажа, така. Ние ви благодариме многу и ви благодариме на вас. Денеска нашите гледачи научија толку многу корисни работи, кои што се надевам дека ќе ги остварат и односно ќе ги направат како дел од својата домашна задача. Се надевам сите ученици сега се дома и со нетрпение очекуваат домашни задачи за да им помине времето и да не им е досадно, да се продолжат со учењето и понатака без разлика во која ситуација се наоѓаме, наставата мора да тече, образованието мора да оди напред. Така е. Така е. Да. А сега јас ви се заблагодарувам уште еднаш за часот и предлагам да пуштиме една песна. И се гледаме после големиот одмор.